Владимир Панчевски, поранешниот претседател на Кривичниот суд, е осуден за мобинг кој го сторил врз вработениот Горан Стаменковски, објави денеска Основниот суд Скопје 2. Стаменковски го тужеше Панчевски бидејќи во подолг временски период го прераспоредувал на други работни позиции, го казнувал, а тужителот морал и да исполни норма која не постои во праксата на судот. Денеска Врховниот суд на седница одлучува за судбината на еден од двајцата најпознати свиркачи во Македонија, Звонко Костовски, без кого никогаш немаше да се дознае дека поранешната власт прислушувала пола милион граѓани. Според адвокатот Медарски, пресудата не ги исполнува законските основи затоа што ги нема елементарните кривични дела. Исто така не може Костовски како помагач на кривично дело да биде осуден, а за главните сторители да нема присуда. Американската влада им забрани на сојузните агенции да го употребуваат софтверот на руската компанија Касперски Labs, специјализирана за информатичка безбедност, поради наводна врска на оваа компанија со руските разузнавачки служби. Веде министерката за одбрана Елен Дјук им наредила на вработените во сојузните агенции во рок од 90 дена да ги отстранат софтверите Касперски Labs од сите компјутери на владата и на агенциите.